Добредојдовте во Раскрсница над потокот. Оваа забавна и колаборативна активност е дизајнирана да поттикне тимска работа, комуникација и меѓукултурно разбирање. Денес ќе работите како две села, разделени со река, со задача да изградите мост што ќе ги поврзе вашите заедници. Чекори на активноста: поделете ги учесниците во две групи, кои ќе претставуваат две села. Подгответе картон, леплива лента и маркери. Секоја група ќе има 20 минути да изгради половина мост, доволно цврст за да издржи чаша со вода. На почетокот, комуникацијата меѓу селата е дозволена само преку невербални гестови. Во текот на активноста, одредени учесници ќе имаат улога на мигранти, преминувајќи од едно село во друго. Тие првично комуницираат само преку гестови, но кога ќе пристигне нов мигрант, им е дозволено да зборуваат, симулирајќи културна адаптација. По истекот на времето, двете групи ќе ги спојат своите половини и ќе ја тестираат издржливоста на мостот со поставување чаша во средината. Ако мостот остане стабилен, задачата е успешно завршена. По завршувањето на активноста, поттикнете размислување со следниве прашања. Какво е чувството да се соработува и заедно да се решаваат проблемите? Што научивте за комуникацијата и тимската работа? Како улогата на мигрантот влијаеше на вашето искуство? Ви благодариме што се придруживте на Раскрсница над потокот. Продолжете да градите врски и да негувате тимска работа во сѐ што правите.